И здраво на сите и добродовстваме на новото видео на Драйан Ангеловски. Днес играме Clash Royale. Моментално почнуваме со 2 во 2 батл. И днес кај ќе имаме изненадување за вас. Значи да, изненадување. Моментално сме на мобилен бой. И така, може да почнеме со нашето игра. Верам га, айде, до саба, айде. Айде, до саба, айде, байде. Айде, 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 до саба, айде. Тоа би се насмел на среќата. Пукаме, пукаме, хитери, бихтери, јадеме, кода се крекери. Тарарарарарара. Браво, браво, браво. Ај, уште едно такво се изиграме. Neće. Hvala vam tu čao. Neće. Znači, gledajte, kje otvorame silver chest. Šeljno silver. O quest kje otvorame golden. I crown. Naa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 a
Значи, имам, не е джан, не е джан чест, ни голден чест в квест, тук е, ќе види си надувание за вас. Fatti come ah! Un serio su sto facendo Jan scheletro. Niente ni gale, niente ni dosa vale. Ora mi stai visorto. После 5 сати ставаш! Nije meni gale, nije tebi do sabaj. Sa. Pa. Ta-da-tan-ta-da-tan-tan.
И то е ова. Ова е последната такмица. Не, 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 римач. Зајте. И се ова ќе даме. Прво, ќе потроши вече три гема, ќе отворим сега част. Жалам да се тоа. Ај ќе идеме на овој. Нешто посебно. Накрам. И, ајде да идеме. Супер меджикал чест. Колект. Пишете што мислите доле во коментари. Што ќе ни се падне од овој меджикал, од супер меджикал чест. Значи не гледате. Не, не. Ај ќе ни се падне го прво легендар, нали пак? Вие пишете да, не, ако пишете да, пишете која легендар ќе се падне. Брав од 5 на назад. 5, 4, 3, 2, 1, времето заврши. Ајде идеме на отварање. Отвориме. 1, 2, 3. Ајде. Охо, ще бува парички. 20 гоблин генг. 140 марчер, тамо ме добро, добро, добро. Абе, не могу рано! Легендарне! О, легендарне! Легендарне, айде! И не гледам, не гледам, не гледам, не гледам, не гледам! Браво, браво! Зошто? Најди, шајде бе! Не е фер! Па ја имам, што сам на апгрид, не имам на апгрид. Шубоки ми беше. Не давам 5000 либа за не нема да трошам. На кусака може да влезе во СГБ и на Т.
Епа! Што да се каже тоа? Важно добивме легендарна. Увак имаше да беше Royal Ghost, али тоа е. Тоа е. Зарадна ка ви се допадна ова видео, ако ви се допадна ставате лайк, ако не дислайк. И тоа е тоа, нямам што друго повеќе да кажам.